Од денес па до крајот на мај ќе трае запишувањето ученици во прво одделение во учебната 2023-2024 година. Во сите основни училишта во општина Тетово се формирани комисии кои ќе ги примат родителите заедно со нивните деца, кои пак со себе треба да ја имаат потребната документација. Според податоциве што ги имаме од Управата за водење на матични книги, оваа година има 974 деца кои ќе треба да се запишуваат во нашите основни училишта. Оваа година ги немавме податоците од Управата за водење на матични книги на деца што се родени во Скопје или во некој друг град. Значи, училиштава веќе имаат и објавени конкурси за запишување на деца, каде децава ќе требаат, или родителите треба да носат во училиште извод од матична книга на родените, ќе треба потврда дека децава ги имаат примени ваксините, исто така ќе треба потврда од зубар и потврда од офталмолог. Значи, заедно со детето ќе треба и родителот да иде во училиштето, за да можат подобро да ги земат податоците на децава. Значи, сите училишта од денеска се спремни, има формирани комисии од страна на училиштава, каде во таа комисија има психолог и одделенски наставник, кои ќе ги примаат документите за запишување на првачиња за оваа учебна година, значи 2023-2024 година. Родителот, односно старателот, има право да го запише детето во основното училиште во реонот во кој живее или каде што постојано престојува. Годинава ќе има мали измени во реонизацијата за тетовските училишта, кои треба да поминат на утрешното продолжение на последната седница на Советот. Има измени во некои училишта, значи прилично е целото исто, ќе има измени по одлуката на Советот, значи основното училиште Беса од Вешало го сменил адресата, значи ќе биде кај новиот објект на основното училиште Наим Фраши и некои улици од што порано припаѓа во основното училиште Лирија и Истикбал, еден дел ќе бидат префрлени во основното училиште Кирил и Методи, еден дел ќе бидат префрлени во основното училиште Кикиш, ради тоа што, пошто има во овие две училишта има оптерет, значи има повеќе од 34 ученици, а во другите училишта имаме помал број на ученици, но прилично ќе биде истата, само со некои измени таму кај сме го идентификувале дека има помал број на ученици, значи сите училишта да има некој баланс и сите да имаат доволно број на ученици. Во прво одделение се запишуваат ученици кои до крајот на календарската година ќе наполнат 6 години. По исклучок, детето може да се запише во прво одделение доколку наполни 6 години до 31 јануари наредната година, по претходно барање на родителот, односно старателот, и добиено мислење од педагог или психолог во училиштето.